Асоцијацијата на земјоделци се согласува со пресметките на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство дека производствената цена на пченицата ќе изнесува 9,14 денари. Како резултат на низа состаноци што во изминатиот период ги одржавме со земјоделските производители на пченица, тука и на терен, како и на неколку посебни состаноци, средби со мелничката индустрија, односно откупувачите, во Министерството на терен и во владата, заеднички со потпретседателот на владата за економски ресори Кочо Андјушев, а врз основа на анализите кои што ги работеше во претходниот период Министерството, воведуваме, односно предлагаме сет мерки за полјоделско производство, кои што се од интерес на двете страни. Целта на мерките е да обезбедиме одржливо и конкурентно производство на полјоделските култури, особено на пченицата како најзначајна. Од Сојузот на земјоделци велат дека годинава се намалени приносите на лебното зрно поради врнежите од дожд и невремето проследено со град. Исто така мораме прво да го потенцираме податокот дека имаме сознанија дека оваа година ќе имаме влошен квалитет, бидејќи знаеме дека имавме и тука севкупната климатска промена влијаеше и во самото производство на житото, бидејќи не мал број од површините, тоест на производот од пшеницата, беа зафатени и ќе се адаптираат со понатамошното прибирање со напад на глам. Некои од откупувачите веќе се обидуваат да наметнат цена од 8 денари, што ни оддалеку не ги задоволува потребите на производителите. Таков е случајот и во Пелагонија, каде пченицата на некои откупни пунктови веќе се откупува по цена од 8 денари за килограм. Земјоделците велат дека не се откажуваат од вкупните 12 денари за килограм пченица, велат дека ќе бидат задоволни доколку имаат дополнителни субвенции. Иако останат на договорената цена ќе биде лошо, оти трошоците за оваа житна култура се навистина високи.